Имав среќа детството да го поминам во природа равна на идила. Тоа детство навистина беше безгрижно, нешто што отклонува од сегашните детства. Меѓутоа самиот живот беше толку реален и толку груб што ми остави трајни впечатоци. За сопствената поезија не би можел нешто поодредено да кажам, затоа што сметам дека онај што една област ја работи, најмалку е повикан да кажува. Меѓутоа секогаш се навраќам до еден извор каде што го барам исконото чувство на обичниот човек, затоа што од детството ми остана едно осеќавање длабинско, каде што луѓето безмалку зборувале во поезија. Јас всушност ми се чини и не ја пишувам поезијата, туку ја да дешифрирам. Честопати имало толку тајни знаци, например преку ткаењето на една ткаенина, меѓу ралото што се забодува во земјата, меѓу испраќањето и дочекувањето на човекот, меѓу неговите желби што никогаш не биле заситени, затоа што животните преокупации биле толку тешки и толку трагични. Јас всушност и потекнувам од детство кое што било сврзано со војна. Се сеќавам на неколку ликови од таа војна кои што оставија трајни и неизбришливи траги во мојата свест. Меѓутоа човечкото постоење е еден миг, тоа е една радост, тој чин на осознавање прво наше, тој чин истовремено и еден универзален чин. Зашто ние ако со своите чувствувања не се навратиме, онда целиот космос, целата таа природа би била само една мртва ситуација. Мојата поезија, како што реков, ги има длабинските корени во животот и затоа тој живот често ми е толку дел од себе, што навраќајќи се во него, јас практично ги разбудувам сите тајни на своето постоење. Пред мене продефилира драгоцени ликови, карактерни луѓе, они кои што ја знаеле вредноста на животот. Меѓутоа, на нашиот краток престој во оваа природа, навраќајќи се кон сопствената поезија, честопати ги барам дамарите, корените и исконот на нивното постоење, а ми се чини дека тој искон токму е во изворот на животот. Тогаш ги чешлаше косите и кој знае за кого мислеше додека ја гледаше бледата сенка на мајка ми, што за 3 оки брашно клечеше пред нозете на твојот татко. Јужните ветрови донесува пролетни води и за нас, Ана. Ние го знаеме твоето име и се заљубувавме, оти ти имаш и земја, и везени чорапи и широки рамења, Ана. Кој знае на кого мислеше додека ги чешлеше косите. Ке ја доживеам уште оваа пролет со топол здив, дојден пред твојата кошара, што се распаѓа на ветрови и ке молам на земјата како на голема икона. Не за твоето здравје, не за твоите широки рамења, Ана. Овој ден ке го запишам со името на сите гладни луѓе и ке те отерам преку 3 зашумени планини, Ана. Да ти биде проклето името, запишано со 3 обични букви, пред кои се ишаше бледата сенка на мајка ми, дојдена по 3 оки брашно за обичен леп, Ана. Тогаш ги чешлаше косите и кој знае за кого мислеше, додека ја гледаше бледата сенка на мајка ми, што за 3 оки брашно клечеше пред нозете на твојот татко.
Јужните ветрови донесоа пролетни води и за нас, Ана, ние го знаеме Твоето име и се заљубуваме од ти. Имаш и земја, и везени чорапи, и широки рамења, Ана. Кој знае за кого мислеше додека ја гледаше мајка ми? Ќе ја доживеам уште оваа пролет со топол здив. Дојден пред Твојата куќа што се распаѓа на ветрови и ќе се молам на земјата како на голема икона, не за Твоето здравје, не за Твоите широки рамења, Ана. Овој ден ќе го запишам со името на сите гладни луѓе и ќе те отерам преку 3 зашумени планини, Ана, да ти биде проклето името запишано со 3 обични букви, пред кои се нишаше бледата сенка на мајка ми, дојдена по 3 оки брашно за обичен леп, Ана. И додека на запад догоруваше денот, и додека меѓу стените виеше реката, и додека на оној рид овчарите имаа свирки, ти се враќаше потпрена на умората. Да бев те видел преку денот, мајко, од срцето ке скинев милост за бедните. Од земјата ке ископав вода за жедните, за сите изморени ке прашав гласно. Кај ли се сечат друмовите? Остани со мене жедна за усни, за топли прегратки во немирни дланки. Остани со изреката, ке носам зелен фустан да бидам зелена сета под разлистените гранки. Над зелен млаз на река остани слеан сон, шум на далечна нива. Наскоро класна нива длабока тага што чека, остани размрсен спомен на коњска фркната грива. За летна стивната вечер остани мирна вода со залив што не дели. Под зелен мост од агли, кикот и пена ке тече, остани јас ке тонам крај стрмни рамења бели. Како порано да сме само повеј,
лудо заљубени во вечерното заоѓање. Не можам. Имам дете. Срце дете најдено како прстенче на оѓање. Ајде да трчаме. Булките разгранале, земјата зелено вие. Ке перам пелени, сончери, зелени. Детето сладко ми спие. На тие што заминаа со татко ми. Останете заборавени со лавежот на кучињата, со жолтите есенски шуми. Останете нечекани во ноќите пресушени, задушени, како што останува денот на тревите попарени, како звукот на секирите на дрварите што носат рана. Останете во заборав, останете неми. Зошто несетено набава првата слана? И не сеќавајте се за мртвата сета во нашите длабоки долини што цутат. Ке дојде пролетта. Кукавиците ќе кукаат по својата рожба. Жените ќе излезат по сребро над реките. Земјата ќе мирува. И секи има свое тајно име. И пелинот, и каменот, и небото. И тие што не се вратиле повеќе дома, ќе испратат топли поздрави по сонцето. Само ние ќе удираме со црни крила по сивите карпи на времето. Никаква музика не ке не исплаче. Никаков дом не ке не прибере нас, тргнати, изгубени, неми. Само ке се сетиме дека сме живееле некаков отуген, мачен живот. На кораб, сребрени ножеви, снег и цвет. Со црн конј по бел друм секула замина. Кучкин сине, во злодоба, каде? Само во сонот се мерка јаболко златно и смрт. Радика гласот од јужна земја го скриво пените и рика. Кучкин сине, во злодоба, каде? Ние сме прости луѓе, синко, селани од овој суфри. Што ние, синко, што ние? А што ние, чичко? Што ние? Ние убиваме она што се убива, оти земјата убива соле.
Вие имате своја земја и камен што ве познава по името. Безимени, Чичко, безимени војниците ги препознава земјата. Што ние, што вие, Чичко, кога се убива, се убива. Пријателе, мајсторе, брате, наведни се, бакни ја земјата и огледај се во својот живот мачен. Годините те преселуваа по скелињата како ѕидар. Сонцето те поздравуваше со венец од плетена слама и од виново годишно доба ти процветуваше крвта во пламен. Но ти остана со оној тежок здив, со оној длабок бакнеш од камен што те притискаше до гроба. Ке отседнем до дрвото суво рево, слободен, за да ме удри топлиот ветер што доаѓа од земјата на пластови, та да си отпочинам. Да умрам како човек со чесен збор, или како тугинец во своја земја. Браќа, кога ме прекорувате и ја ранувате сочната младост на лозите, ја откинувате зрелата љубов на гроздовите, ја проколнувате својата мајка, таа што ме задои со горчлив спомен и ме фрли по распаќата, да црнеам. Со парче смеја во крвта, а веќе срушен како столетен даб, седнувам, не баре да си одмерам сенката што ќе ме надживее. Седнувам на овој поцрнет камен до дрвото суво, ореово, слободен, за да го досонувам својот вековен сон, како што ми доликува мене. Допрен со нечуен глас помеѓу дрвото и душава, се довикувам со вековите и ја разгранувам татковината што ќе ме осветли со моето разлистено тлето. Како златни звонца дзунет облаците, питома лозо моје, ке седнам до тебе гледајќи ја земјата како добра мајка. Со години од тебе далеку ги сонував твоите бели ноки во април. Ништо не сгинало, не. Чешмата, зидот на нивата, благите падини и добитокот со темни очи ме сретнува. Како златни звонца дзунат облаците, питома лозо моја, ќе седнам до тебе гледајќи ја земјата како добра мајка, со години од тебе далеку ги сонував твоите бели ноќи во април, ништо не сгинало, не. Чешмата, зидот на нивата, благите падини и добитокот со темни очи ме сретнува. Каде е градината, кога низ неа минуваше и се смееше, зеленило истурено помеѓите и вода студена ги сипеше камењата сиви, дланка допрена до детска глава и нечија девојка со црвен цвет во прстите слегуваше едноставно топла, но каде е градината, кога низ неа се минуваше и се плачеше.